Во МРО ДПМНЕ и коалицијата се подготвени за избори, но од нив се плашат Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ. Изјави Мицкоски во контекст на прашањето дали сме поблиску до избори, отколку до уставни измени. Ние сме подготвени за избори веднаш. Само очиглено дека стравот и кукавичлукот во владата на ДУИ, поддржана од малцинскиот партнер СДСМ, е голем. Се плашат од народот. Тие бегаат, се плашат еве да достават до парламент иницијатива, се плашат да го покажат во јавноста договорот, се плашат, бегаат од избори. За жал, ние си имаме работа со кукавичка влада. Еве, господа, ако не сте, покажете. Излезете на терен, да видиме граѓаните што мислат. Во однос на најавеното отворење на Уставот за негови промени, Мицкоски порача дека очекува одговорност. Очекувам одговорност, бидејќи кога ќе дојде првиот чекор во парламентот, а тоа е, отварање на постапката отпуштување на постапката и утврдување на потребата за отварање на Уставот, да не успее. Тоа ќе биде уште една политика на Ковачевски која што не успеала, и потоа кривична одговорност за овие кои што ќе земаат хонорари од народот, а практично нема да сработат ништо, бидејќи нивната работа е беспредметна. Од овие причини, Мицковски денеска повторно порача дека пратениците на опозицијската коалиција нема да подржат уставни измени, предупредувајќи на нешто друго. Не крадат при здрави очи, пљачкаат милиарди од народот, здравството ни е катастрофа, децава во школа немаат книги, дајте тоа да збориме. Ова треба да го игнорираме и да го затвориме. Ова е уште една политика на Димитар Ковачевски која што ќе биде поразена, а јас ќе повторам дека за ова ќе има одговорност. Повторно ќе кажам, не знам колку сериозно не разбираат, но за ова ќе има одговорност.